Како координатор на пратеничката група на СДСМ и коалицијата во Собранието, со задоволство можам да констатирам дека за изминатите 2,5 години завршивме одлична работа. За овие 2,5 години донесовме низа историски одлуки кои ја обезбедија иднината на државата и го трасираа патот на успехот, просперитетот и напредокот. Спроведовме реформи кои гарантираат безбедност, кои гарантираат правда и владеење на правото, кои ги штитат човековите права на нашите граѓани. Со усвојувањето на Законот за јавното обвинителство и Законот за Советот на јавни обвинители, ги заокруживме реформите во правосудството. На овие два закони им предходеа Законот за судови и Законот за судски совет, со што го поставивме темелот на судските реформи. Реформи кои се поддржани и од нашите меѓународни пријатели, Европската Унија и САД. Создадовме услови за силна правна држава, ослободена од притисоци, ослободена од политички влијанија. На меѓународен план, преку ратификувањето на договорот од Преспа и договорот за добрососедство со Бугарија, ги затворивме децениски отворените прашања и ги отворивме европските перспективи. Со ратификацијата на Северноатлантскиот договор го усвоивме најважниот меѓународен документ во историјата на нашата држава и ја обезбедивме иднината во НАТО. Уставните измени и имплементацијата на договорот од Преспа беа предизвик со кој ние, како пратеничка група, успешно се соочивме. Вербата дека на овај начин ја гарантираме иднината на нашата држава, дека ги реализираме нашите стратешки определи, дека за нашите генерации обезбедуваме просперитет, беше мотивот што ни помогна да успееме. Почитувани граѓани, изминативе неполни 3 години во Собранието беа реализирани низа законски решенија од повеќе области, кои за нашата држава и за граѓаните значеа унапредување на демократијата и заштита на нивните права. Беше усвоен Законот за заштита од дискриминација, кој е пример како се подготвува закон во соработка со невладиниот сектор. Ја унапредивме законската регулатива за борба против корупцијата преку сосема нов закон за спречување на корупција и судир на интереси. Како собрание, обезбедивме услови преку јавна постапка и јавни интервјуа со учество на граѓанските организации да биде избран нов, целосно независен состав на Државната комисија за спречување на корупција. Усвоивме законска регулатива која обезбеди реформа во безбедносниот сектор, унапредување на ефикасноста и квалитетот на безбедносните структури, но и заштита на граѓаните од злоупотреба и прекршување на човековите права, како што беше масовното преслушување во време на режимот. Исклучително значење е дека законите за Агенцијата за национална безбедност, за координација на безбедносно-разузнавачка заедница, за следење на комуникациите, за оперативно-техничката агенција, кои се основата на реформите во безбедносниот сектор, беа донесени заедно со опозицијата. И тука се гледа нашата истрајност во собранието, нашата желба да дојдеме до законски решенија кои се добри за државата, кои гарантираат напредок и безбедност на граѓаните. И на крајот, но не помалку важно, за само 2,5 години, после крвавиот четврток на 27 април, ние, како парламентарно мнозинство, успеавме да го вратиме диалогот во собранието на Република Северна Македонија. Нашиот парламент стана институција која е пример за соработка, која ги отвори вратите за граѓанските организации, која ја унапреди парламентарната дипломатија, која зголеми транспарентноста и одговорноста пред граѓаните. Направивме многу, покажавме дека сме одлучни во нашата намера Република Северна Македонија да стане европска држава со европски вредности. Благодарам. Почитувани, парламентарниот состав што го предводеше Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе остане запаметен по клучните одлуки
што нашата држава, Република Северна Македонија, ја вратија на светската мапа, позитивен пример на Балканот и светот, членка на НАТО и на прагот да започне преговори со Европската Унија. Но на што со гордост можам да го кажам е дека за пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалиционите партнери, граѓаните беа фокусот на нашето работење. Нивните секојдневни потреби, покачувањето на платите, социјалната заштита, намалувањето на казните, унапредување на стандардот, олеснување на условите за бизнис се дел од мерките со кои успеавме да го подобриме нивното секојдневие. Минималната плата ја зголемивме два пати. Прво на 12.000 денари, па потоа на 14.500 денари, што е за 5.500 денари или 60% повеќе од претходно кога таа изнесуваше 9.000 денари. Ја исправивме историската неправда и го решивме статусот на стечајците. Над 12.000 стечајци земаат 8.200 денари до пензионирање. Со измените на Законот за извршување се намали делот за извршување на една петина, а целосно од извршување се изема на ранливите категории граѓани. Ставивме крај на присилното извршување на социјално загрозените граѓани. Со Законот за отпис на камати и репрограмирање на долгови и трошоци на физички лица го решивме проблемот на старите судски и извршни предмети, со што се бришат над 10 милиони евра долгови на илјадници семејства. Го изгласавме Законот за субвенционирање на придонеси, со што над 106.000 вработени земат повисока плата. Ги намаливме казните, како и трошоците за нотари, извршители и адвокати. Воведовме социјална пензија за оние граѓани кои не успеале да ги остварат условите за пензионирање. Над 4200 наши сограѓани добиваат социјална пензија од 6000 денари. Целосно се посветивме на повеќе пари кај ранливите категории и социјалната помош порасна и до 300%. Реализирана е мерката за поврат на ДДВ на 15% и ја укинавме радиодифузната такса, ја вративме ефтината тарифа на струја. И секако не можам, а да не посветам посебно внимание на здравството, секторот од каде што доаѓам. Го вративме достоинството на жените. Донесовме нов закон за прекин на бременоста. Жената сама свесно носи одлука за раѓање и број на деца. Укинат е законот за паралелен увоз на лекови. Нашата држава веќе не е депонија за лекови со сумнително потекло. Со законските реформи, олеснети се условите за добивање специализација. Специализантите добиваат месечен надомест на ниво на просечна плата. Имаме драстичен пораст на платите во здравството, но и во сите сектори во обштеството. Почитувани граѓани, ова се само дел од мерките и проектите што ги реализиравме во собранието изминатиот период. Невозможно е да ги набројам сите, но факт е дека успешни мерки и политики кои директно ги допираат граѓаните има буквално во сите области. Ние покажавме дека работиме во интерес на граѓаните и дека знаеме како идејата да ја преточиме во реалност. На 12 април граѓаните тоа ќе го препознаат и ќе се определат за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и нашите политики. И по 12 април продолжуваме да работиме со и за граѓаните. Благодарам.